На неодамнешна пресконференција во Пентагон, секретарот за одбрана Роберт Гејтс говореше по одлуката на председателот Обама за затворање на притворниот центар Гвантанамо во Куба. Тој истакна дека предизвикот е како да се стори тоа, а истовремено да се заштити американскиот народ. Американскиот председател Барак Обама нареди затварање на притворниот центар во заливот Гвантанамо на Куба во рок од една година. Групите за заштита на човекови права оценуваат дека ова е чекор во вистинската насока и барат новата влада да продолжи во истата насока. И секретарот за одбрана Роберт Гејтс кажа дека се работи за позитивен потек. Closing Guantanamo creates Затварањето на Гвантанамо им отвара нови можности во однос на партнерството со други земји и подготвеноста на другите земји да соработуваат со САД против насилните екстремисти. Во Европа многу земји ги повикаа САД да го затворат центарот. Гејтс изјави дека сега е можно некој од нив да примат дел од ослободените лица од Гвантанамо. Секретарот за одбрана говореше из Ирак, од каде председателот Обама сака да ги повлече американските трупи во рок од 16 месеци. Гејтс повлече дека неколкуте избори што годинава треба да се одржат во Ирак ќе помогнат да се утврди дали земјата е доволно стабилна за да започне процесот на повлекување. Обама сака да распореди дополнителен број американски војници во Афганистан. Гејтс на пресконференција изјави дека трансферот на американските трупи од Ирак во Афганистан представува приоритет број 1. Вашингтон се залага и за искоренување на трговијата со дрога во Афганистан, кој е најголемиот снабдувач на опиум во светот. Гејтс истакне дека доколку трговците со дрога му помогнат на Талебан, ќе станат цел на американските сили.